Судски например, налог за сите нив? Да. Не, не. Во тој период се уште важеа старите прописи, бидејќи она несреќна одредба, членот 17 од Уставот од 91 година, беше, која беше толку нејасна, што подразбира, не можеше ни судски налог, викат во кривична постапка. Нити па можеше на друг начин да се следат активностите на терористичките организации, на ЈНА, на, знаете, тоа беше воен период. Тоест, душно толку го користеа, дека наводно седиштето било контролирано. Тоа не е точно.